Поетите од Литературниот клуб Копнеж продолжија со традицијата на организирање поетски средби кај атрактивниот локалитет Дабот, во близина на селото Бели. Вчера, заедно со членовите на Друштвото на писатели од Куманово и Литературниот клуб Искра од Штип, беше организирано поетско читање насловено Поетски хоризонти, на кое учествуваа тридесетина поети со сопствена поезија. Настанот помина во пријатна атмосфера. Поетите од овие три града во Македонија меѓусебно се дружеа и читаа свои дела од најразлични жанрови. Како на дополнување на поетската атмосфера и создавање релаксирано чувство на хумор, дел од авторите читаа и свои афоризми. Гостите беа наградени со книги на познати поети од Литературниот клуб Копнеж. Членовите од клубот ја изразија својата желба и наредните години да се организираат вакви поетски дружења во кои поетите од различни клубови ќе воспостават корисна соработка и ќе разменат искуство. Ваквите средби се корисни од многу причини. На нив се разговара, се менуваат идеи, се бараат нови идеи и нови насоки како би бил животот подобар заедно со поезијата. Исто така имам и млади членови кои ги следат нашите патеки, растат со нашиот литературен клуб Копнеж. Се разговара на сите новости кои што се случуваат на полето на поезијата и најнакрај дружењето. Литературниот клуб Копнеж најавува дека наредните години програмата ќе биде збогатена како со повеќе учесници, така и со други поетски содржини.